Da te otvorim vrata da ne rečeš makata. Da ga? Ajde. Čekaj nazad da ih džipnemo. Ne čekaj jas. Ot imam kompjuter jedno drugo nazad. Celo studio mi je nazad. Kaj si vedel di? Brat. Šo? Prejako je. Kaži, jo? Že mi se prejako. Gledav na snimki jaz mnogo pati, ama... Neš, nema onak... Nemaš ovo sve drugo evo živo da vidiš. Kaj si mora čovjek te nam viden od malo kubeša? Klava me pojas da ne... Klava me, klava me. Klava me, klava me pojas da ti klami bubica. Za da se slušaš trga i brate, vojedno sme piknati ovde. U bajni. Ako moraš o parfem imaš toliko što miris ubo. Ovo je reči go Tom Ford to, Tobacco Vanilla. No, ubo miris. Pred tako, godini nekako... Snima, snima, dobro. Pred godini nekako... Mi fati miris bada. Sad to tobako malce interesno je da kazniš na cigare. Aha. Pošćacujem svega. E pa se to je da... Mislim, mislim na cigare kje mirisam. Ono to mirisa preubo. Ne, stvarno mnogo interesan parfem onaka i... Tako mi ostane nekako kako simbolično za mene. Ubav, ubav, istina, ubav. Eto, reklama mu napravih, ne možete mi poklonat ime ne jedan. V duše, jas treba ti poklonam jedan, definitivno. Pa pokloni, mi bre. Zdajke, viš, jas koliko poklonike ti dam? Živi se. O, jedan kup imam za tebe. Kaži mi da nimaš neka želba negde da vozam, vaka, da ne, nemaš videno bitolo, da ti doma si celo vreme, a? Doma rabotiš. Ne samo što sam doma, to koji... Neš godini ko se vrativ, po sam Skopje, po sam... Koliko bev tamo, 6-7 veke godini se napravio? Znaš ko se vrativ imav onakvi momenti kaj šo... Oti prethodno pretpostavljam se sekjavaš svatbi fotografirav, ептен порано. Те зборни ме за се испо, тој снимаш из Скопје ко сами на свадби, фотографираше ама, јако беше, бев музички групи. Да, да, да. Ама, ова бе интересно ти... Бев еден вид како таксистите. Немаше улица што не знаев со свадби. Знаеш, пример ти ја кажува нека улица, брат, како во Лондон са сеќав онака, знаеш, немаше улица што не знаев како таксистите. И Байро го знаеш? Во главно се памтев. Во главно се памтев, ама знаеш, ко се вратив, знаеш, ти се трга памет, тоа знаеш, улици во Скопје учиш и така натаму. И ко се вратив бев онака како хендикепиран нека онака не знаев ни улица ни ништо не знаев. И нормално би толчаните се тука како ти Скопје, сега. Сега знаеш, тоа се заборај тука, да. Знаеш, онака, сите од Скопје за некаков, некој ниво да стигна, така? Па... Ти го почувствува тој момент? Да ти кажам право, со мене неинтересна ситуација беше што едно заедно одеше. Ага. Имав период во живото, да речем, која бев и во Солза и Смеја. Да. Бев и на Елведар у мене. Да, на турската Збогом серија. Румелија, да. Збогом Румелија, да. Јас работев како сценски фотограф. Значи, тоа што се случваше на сет, глумење, завесници претежно во Турција, да. Во Истанбул беше. Целата работа, мам поента да ми беше дека работев на три места напоредно. Одев, значи, во Загар, зборам фотографи да. На свадби. Работев со, со Солза и Смеја, со театрот. Да. И, нормално, Елведар у мели, Збогом Румелија, што ја спомнав. И, знаеш, некако при краја, може па да отворам на слики, но мама Жешко, не, мама Жешко Парнадо, така, осетјаш? Не, брат, југо се знае. Не се да исклучва. Кажи ми, на дрва е, така? На дрва е, така, да. Се на пенети ќе уменвам субвенци, чекам. Много е убо, много. Кажи, каква топлина е, онак, богатство. Шпоре. Шпоре, да. Чекай, кафе е толде само да го. А, бе, чекай да ти дам. Нам ли ти хилче? Вакво сакаш, вакво сакаш или вакво сакаш? Ова го немам, права на ова ќе озем овој. Има и други. Тие ги знам, тие ги знам. Ова не го знам, ова дефинитивно не го знам. Че косата да не му смета на камерата веќе? Не бе, убав си. Оке, не можам да она. Да, види се. А? Не абери брато ни в школа, ни кај мене. Шо, косата? Да. А во југото е собра. Во југото е собра, не можам. Ей, се, ќе подзастанам негде ти дам поклончиња. И ке си почнеме сакам да ми кажеш за муабетите со свадбите, сигурно некоја ситуација имаш од таму. За Солза и Смеја ќе зборниме за... Ете, спотајте што ги снимаше на сите звезди македонски, ајде, ајде зубо, да. Со Хелче, така е, поздрав Хел. Да ми дајте уште пакети со Хел, од им прикрај ми се. Треба и назад да макнеш пакет еден купон, ака да Хел... Шо так лам поќе назад? Чека, не можам и компјутери се има. Ајде за наредна сезона приколка назад една. Чекав да видам. Пред овој штабот, дали имам паркинг. Ете, сме. Застани на сред улица, знаеш битола како е? Не бе, не, јас сам нека културен сум и тоа се трудам да го направам. Културно е да застаниш на сред улица. А така е? Да, да, да. Добра, е, вака пренесави овде напре, што се ќе почнеме. Ајде, се испапај, ќе јуто прв ти падна, земи го. Прв што ти се падна? Solution, Јоцо, Јоцо и Solution, готово. Оу, фала ти. Јоцо Solution, или Дарче Ваучер, од кај не го одмати давам. Ако не знаеш, ќе си гледаш предходните емисии. Аква автоперална ти давам да си измиеш колата без пари. Але жена ми кефа и ќе биде. Така ваучер ќе си купиш кошулче нешто од Аполо бутико на широк сокак.
Но тоа не е се, одиме понатаму, 5 плюс. Но тоа не е се. Така, 5 плюс, имаш тука ваучер и 1000 денари, така сме дај, 1000 денари за да си купиш храна за животни, ако чуваш, ке ми кажеш и за тоа. Чувам само моментално се сите кај моите, заради детето, не ми дома влак на едно друга ауа. Е, така, и в теретана, ако ти се оди 20% попус во одбор. Чекай да се начарите шопрам, чекай да прочитам кој што треба ваучер, 5 плюс готово, да говорам. Ајде одва, да си повежбаш малце в теретана. Много јако. Шо правме? Ей, чекай, ти фрилинсер си, така? Вработен сум јас. А, вработен си. Али сепак се води еден вид како фрилинсерски. Е, па, кога работи за странска компанија, да. Надвор од државата, веќе... Ако не си здравствено сигурен, да се осигураш од Минтин. Фала ти премногу. Ете, така. Значи, можеш ако сакаш и цела фирма да ја осигураш. Да, си, да, си. Ете, така и... Ке сакат холанѓаните. Да, и разад имам уште вака сет козметика, ке буцо кинка, бе многу поклон имам, шо ти прави. Да си жив и здрав, секи искористам, секи искористам. Тоа е се што ти дала поклон. Браво, фала ти многу. Колку те натовари? Поздрав и до Божиновски, до Коруновска, до Разбуди се, и до сите што ме поддржуваат, што ме сакат, и до ЈК Травел. Па, аз не знам кој не би те поддржал. Ете, така. Браво. It was at this moment he knew. He fucked up. А до мене поздрав. До мене поздрав. Еле. Е, ова. А знаеш ќе ти давав, а знаеш ќе ти велев прие. Дај да ги дај да се собериме барем тројца ќе не бери онда, така. Да двајца назад еден. Каво е југото? А, ми те гушнам тебе пред сите ова. Еле, прави ако нешто. Ами аз ги, ти ги читам, мисли да ти ги читам. Че да голднам, оти све ста ми јазе. Те уплаши? Сега ми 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 викам, шо преш ми викам, викам, не знам што да направам со себе си. Сабота е, не имам ништо што да направам со себе си. И аз вика, ки ти најдам една работа за тебе, да правиш нешто со себе си. И еве, лепам тука неке 20 минути. Веле, брат, не можам да... А јас па го подотворив джамчето, ти мене ми беше жешко, дедек, брат. Замислам тебе што се случи назад. Нами ти едно хилче се освежиш кумбе. Да служи, мислам дека. Да служи, да. Брато, дај, дојме под вода негде, опикни ме сега кумбада. Леде, мислам дека микрофончето го допрев со рацете малце. Нема га, или кај да ти врајде. Направи сигурно некак... Фацата сигурно. На слоу моушен долинари. Да, да, да. И ќе мораш стоп да му направиш на кај фаца да ги шапра. Шо се деси? Шо ти дојде во мозок, ако си кај ти рипна кумбата? Сега, ако ме земаше, две деца застануват и викат, еј, Југото, ке снимате? Да. И аз тука во мамут облечен се. О, се патворих со хел. Си мисли скетч, ке снимаш сега. Не. Значи, навикнати се јавността дека така. Не, се, да. Во мамут, во, не знам, во патра, во било шо. Ама, еј, ке снимате? Еки сите ми си ги гледам, овика, и си зборат колку кубици е, колата и се, знаеш, као... А кумба се лечи. Во мамут е нормално, али колку кубици е Југото. Така. Така, брат, чим шо по високи кубици, то по-комотно е назад се, предоставувам така оди. Не се разбираме се. Како си помина кумбе назад, ајде. Супер, супер, ете, имам само седено назад, немам лежено. Иначе, моментално... иначе сите имаме врвено од овој период, че окажува са кумбата. Она, знаеш, така... излегваш и те гледат, пример, некако чудно облечен. Ага. Знаеш, секаква, секаква ситуација може да биде. Чекаме микрофона да ти го донесам овде. Дали на, дали на роден ден, пример, одиш негде, ќе забавуваш некој или шо било да е, и за си облечен нормално, необично те такнува, како се ја, нели, кумбаташе. И брат, онака по пат не ти се смет за костимот. Да. Само ти повторуват некој вид кој што најверојатно нема ни ти да се сеќаваш. Знаеш, одам ме, ептен одам ме. Ај ќе ја прескокниме свадбата со ова темата со свадбите, ќе се вратиме после, кажете се заслуза и смеја веќе начинав тоа така. Не, сигурен сум јас, мислам дека има тој некоја јака случка од свадба што може да каже. Абе, знам дека има, ама дека почнав да се реко пај. Не знам, знаеш, да не ме сватат погрешно, публиката дали ќе ме свати погрешно, ти ова малце мајтап на нашите, да речем, на нашите културолошки онака моменти, знаеш. Оти, работев долги години. Пример, почнав на моите 17 негде, завршив негде, ко се вративме од Австралија, всушност, кон 23-24 години. И во тие 7 години, стварно, шо се не видовме. Еден, шо можам така да... Издвоиш? Да, издвојам. Шо е малце крвнички, али сепак малце ќе се понасмееме. Е моменто, нормално нема спомнување тука луѓе, ама морам да спомнам каде. Во Охрид бевме во Трапејца. То така се како салото е вака, нели? Текнува, едва и со опремата одиш нагоре надолу. И знаеш, на крај на свадба ти велат ќе треба дома да дојте.
А ние тогаш не знам дали се сеќавате на времето свадбите докај еден или докај два траја, не да. Како денес што да, се донесе да, да. Закон и то два беше фиктивна работа, знаеш. Да, зависи колку е да се затвара. Зависи да. Колку е пијан зето, да. Можеше 4 да биде. И интересното беше што знаеш, ние од Охрид треба бегаме за Битола, значи уште сат и пол имаш назад за возење, поготово Трпејца скоро два. И му викам, луѓе, значи нема смисла, за неколку сати сме на нова свадба, знаеш, од Сабајле. Не, договорено е све со газдите, вие идите кај нас, добро, тоа е тоа. Одиме во дворо, пробвам шо најбрзо што можам да раскажам ти, стварно, сад време случкава. И застанваме и вика, еден од роднините всушност иди ми вика, ако можеш, качи се, вика, горе на балкуно, вика, оттаму ќе сликаш. И сакај тебе ти ја пукнат филмот и се бега дома, ти такнува па уште Демек и Демек ти иди, некој ти кажва са ти од кај треба да фотографираш. И јас онака, као Демек, уживај бе са, знаеш, оставиме си ја знам работата нешто во тој контекст. Абе, качи се ми вика горе, знаеш, да не се удрите нешто. Ајде си, деков, шо збора, човеков се, за какво удирање правиме муа, бе, знаеш. Дојдов само да ве сликам кај што се прибарвате дома, не, шо има врска со wrestling или со таква работа. И се, нема врска, застанвам едно друго. И луѓе, иди невестата, цела фамилија на зето, јаболка в раце чува. Зашто? Фрла ја со јаболка по невестата, брату, како шо влегваше во дворо и како шо... Испански нека обичаја, да? Охридски предпоставувам, да. Всушност, као Демек, нема да ти биде толку лесен живот, ова е првата, првиот адек. Ја каменува е невестата. Ја каменува е, ја јаболкува е, да, да, нешто, да, да. Јаболкување на невестата. И добро, што е најинтересно, јас сликав само една слика, кај што ни јаболко фати во сцената ни ништо, затоа што сите бевме како шуе работата, а камермано не ни прицна на дугмето, ти така нова нака. Беше, да, запрепастен беше, не знаеше шо прај. И добро, попале, кајде се собираме, се влегваме дома, свикаме ако надвор е тепа, со јаболка внатре ше ќе се случва. И едно време ги гледам невестата и свекрвата застанват грб со грб. И едно време, овај свекрвата ваѓа од перница пердуви. Арно ама, да го докажам, елементот многу е битен, по една векна, всушност по еден леп, по еден сумум леп, по една мишка. Мораше да клад, и шо е интересното. Иди, исто така, најблиска на свекрвата уште една жена и почува да ги фрла пердуите нагоре, над нив. И овие не смеат да ги пуштат рацето, да ги паднат векните, најш од подмишка. И треба да фатат шо поиќе пердуви внатре. Луѓе, ова не знам како водени лудори изгледаш, нешто во тој контекст, знаеш, со викса. Имаш пердови со леп подмиш. Всушност, втората традиција што ја имате, во суштина дека дека тешко ќе биде да се направи нештото перфектно, да е, знаеш, да има смисла животот дома и така натаму, и нормално третото за накрај, најакото. Ја зема буквално свекрвата закоса и одаджако. Еднаш, два пати, три пати. Шо сторе ти е садомазо? Всушност, лошото да избега низ оджакот од куќата. То беше третото. Во Охрид, ако преживе невеста, ќе ја пиди. И зето ми се врти, ми вика, е, сега можете да си одите. Фала ти, му викам, многу. Фала, многу. Тортурата. Да, не знам, за невестата или за мене беше стварно искуство, беше големо, да. Мене уште ми се смее, како кумбата не го биде назад, толкава ме стои легна лазата. Ке ги фрлав работите назад. Ти ми рече, не, имаш компјутер имам. И баба, компјутер има чаја, тоа не ги гива. Си рече, да не првите компјутери. Се ласоваш, бе. Шо знамош, агрегат, некој плюс за онако одреза. Опре, смешно, онако легнува кумбата, мене не се познавам. Не, ич. Она ич не се гледаш. Добре, аз фокусирам, дали ще ќе кажам, да не си заразилам ништо едно другој. Ме фати, дефинитивно ме фати. Добро. Ајде ми кажеш што. Мислам дека треба да раскажем и за Австралија некој момент. Треба. Гледав интервјуто таму, не кажуваме многу. Така, да, се види, јас искрено, кратко ќе го кажам ова. Првото искуство Австралија, нели бевме заедно 2011 година. Првата турнија, точно. Да, ако ќе ме прашат вака како си помина, многу имам дешавки, многу случаи, не можам вака на едно се сетам, али единствено нешто што како слика ми врти низ глата, како thumbnail сега што викат на YouTube, е ние со комбето натоварени на 40 степени, ако се сеќаваш, една канта сирење бугарско-бело, овчко, внатре, пошто под ништо друго не јадевме, пошто нема сирење, нели, го најдовме и купи мише една канта, и едни ски, долги за скијање, пошто во лето ги најде на попусти ги зеде, на која бензинска да застаневме, да.
кој ќе отворевме вратата, кој ќе манеше реалто сирењето и тие ските, а надвор 45 степени тука игуани, куштери, лазат, свашта, бевме, мислам, нека чудо на чудата. Толку памтам. Е, добро. Не, многу јаки дешавки беше и тука мислам дека маци ќе го пикниме сега во една дешавка. Многу интересно беше, оти јас со тој Мише малце се закасавме што од старт. Не знам зошто, не знам како, ама онака се закасавме. Се најкефте? Културолошки, да. Ни тој да откаже, ни јас да откажам. Ти такнува и најато до даски акнат. Секако јас бев 23, тој беше уште тогаш 55. Са не знам на кој најато по оправдан. Небитно. И муабето беше дека јас и тој куза и најат во дневната спиевме, кумба го засакјаваш. Да. Ова ти зборам уште во... Тимерува. Да, уште во Сиднеј бевме. И со маци пиеме последното, да речам, оние тоа што таму прв пат ги видов јас барем лично, са почеј кај нас да ги продават, оние JB беше... Тие шо беа како алкоголно со кола мешена, ама во лименка ти одава како готово. И со маци пиеме последното, му вика, маци легнуваме, така, ајде, утре имаме пат. Да, тој као што си знај, да, ќе ми ќе си легнуваме сега. И брату, легнуват маци со кумбата заедно в соба. Не се поминуваше не внатре в соба, туку по крај врата, по крај врата не се врвеше од кај овие. Не дрва сече брату од грчење. Ова беше како заинеет да викат на. Те такнува во нешто како намерно така да прае. И ако беше бега маци во собата негова, јас си легнувам до Мишо, нели? И не поминаа ни 5-10 минути, ја тати го маци се враќа в кујна. И јас онака сам ја подкревам глата, амам бе маци, толку му викам од спиењето. И ништо не коментира. Си влегва в кујна, нешто минута-две слушно фрижидеро се отвара, си го всака се напија човек и бега назад. И стварно, си ја затвори фрижидеро, си замина в соба. Ајде лека, нојк маци, пак ништо не ми враќа. И добро, седам, готово да заспијам, едно време на смрдеа. Немам да ви опишам каква смрдеа од кујната почна да се разбива. Околу 200 квадрати беше апартманот. Огромен, да. Цел миризаш. Да, огромен. И само седам вака, чекај си викам да видам што се дешава. Одам в кујна веќе не се влегваше од толку тешка мирис баш овој шет. И чат плюс, да, чат. Ама чат уствари се јас го направив на некој начин. Заради тоа што парно чат колку смрде. Па тоа отвори вратата и го пушти чат. Го пушти в чат уствари, да. Ја пуштив она реата на двор. И влегвам в кујна, смрди корни стварно. Отворам фрижидеро, нема ништо. Брат, ни на крај памет не ме носеше паметот да отворам во рерната. И нормално ти веќе жешков беше внатре, ја отворам рерната, кој ќе видам, што ќе видам. Путер од фрижидеро клаен во рерната и рерната на четворка кната. Бо, а што го топеа да мех дрвен? Не знам, во микровална пикна маргарин. Уствари си легна месечари, Маријанчо месечари. Месечари, Маријанчо, да. Чудни работи. Јас не знаев, овие сите го знае, јас не знаев. И јарно што станав да проверам, ти декнуват сабајлијата ќе не пише во вестници, онака, во Сиднеј, онака. Во Нью Саут Велс познати ќе бевме, онака. Тоа беше едно од најјаките моменти. Малце е така, малце е морбидно дури, ама значи, од друга страна се оттепавме од смејање, не можеме да застанеме. Оно што сега го сватив за Австралија е дека смрдевте турбите. Сирење е тука. Или сирење беше, или маргарин во она беше, да. Али сепак балканска мирис, па гледавме да носиме со нас. Значи да е врзано со Айварс. Најако беше, уште ова беше најакото, што кумбата нормално ни е готвача во фамилијата, во Солзи смеја. И нормално не само што готвач, туку преубо готви, нормално сите се откажуваме да од јас пица прамко средношколец. Знаеш, сама клаваш кашкавало и она и не седи после ти такнова. И јако беше што се сеќаваш во кај шо идовме на одмор, всушност во Бризбен. Да. Во хотело неакнеа на, не знам, таму 15-ти кат негде горе. И од озгора викавме со долу, нормално балканска работа, те такнува. Да, нешто во тој стил. И слегвам долу, пример, поручек времето и во Австралија во одреден период не смеш да готвиш надвор. Повотово не смеш, да, не смеш скара, да, такви работи. И слегвам јас долу, слегвам и ете јо, кумбата кај најде, аз не знам кога најде, кај најде. Само застам и го гледам, наскара си врти, ќе бапчина кој ќофтиња, ко блескавици, да. Лабавко. И знаеш како, не ни прашав прво, нешто само се доближав, браво бе, маци, му викам, кога стигна бе, брату, му викам, а ола ти е поште ќофтиња праш за јадење. Ама вика, овие не се вика обични ќофтиња, овие се специјални ќофтиња. Не ќам да знам, му викам.
Фала ти не ќе да знам. Ќе не чуем овој. И нормално мораше да дојди прашање, то мене ме копкаше нака. Кажи од че, чој, брату, ојде најде мелен на месот кенгур. Не знам за тоа, да. Брату, јас немам по ово месо јадено. Истина? Плюс кумбата го среди, ти дека не сам го припреми да напреј. Да, комбинација. Да, да, значи преубо месо. Не, не, не ќам кенгур да јадам. Беше вкусно, додека беше топло. Да. А после? После олади, го чував во фрижидеро и не знам, некој му текна вечерта, знае са касни да го дојадам ова. И кога го пикна во микроволната, ако замириса на... Кенгуројна? Не кенгуројна. Значи, после 45-6 ден кој ќе му... како викат стари, да ги му истечат очите, но ме да откупаш, така ми не слушаш. Ова брутално е. Ама најверојатно и најблиску до описот, што ни се случваше таму. Сам немам откопано. Не знаеме се уште точно како е. Јас имам мирис на тоа, ако вие... Барем по филму може да се намириса нешто такво. Јас имам искуство од мирис на тумрени. Уф. Али окей, да не видиме, да не видиме. Бизарни. Да не видиме бизарни, да. Океј, тоа е тоа, тоа е животот, така? Значи се сосем можеш да се насмееш во животот, никому зло не мислиме. Сепак пазиме пред публиката. Види како. Со таа пафт од пазење. Кажам колку пазевте години наназад, кога со сонце и смеа, па толку пазење не ми биде. Па да ти кажам по право, то еве мене да ме неш како да седниме на кафе, мене нема да ме начекаш да пцујам. Не знам да пцујам. Добро, јас не пцујам. Пичка ти мајчина, толку знам, ме смееш. И не ме бива смешен сум кога пцујам, ти дека на представа знам како да го изглумам, ама тоа немам. Така, природно не ти. Да. И знаеш како кога ќе застаневме порано ќе ме застанеа луѓе, ама многу карате, викам, многу пцујате, знаеш. И си викам, што бараш на представа? Знаеш дека карам. Ако тоа ти е проблем, шо идиш на представа? Да, ако е ке знаеш, така прва, втора, трета... И во право се до негде, заради тоа што децата не исклучиво онака сакаја да дојдат. Замисли ти се на детето дома, му речиш нема на солзи смеја вечерата и ти пцуе. Да, од една страна. Ке ти отпорни козал. Ако детето ти плаче дома, пушти ми порно, ке му пуштиш. Така, значи тоа е до родителската... Три години е син ми, ке видиме како ќе одиме. Воспитување до негде, да. Така, за не беа баш за толку мали деца, зборам во живо на представа. Во секој случај, во секој. Не али сепак бевме, да речем, некои 12 плюс, би рекол јас. Втора категорија, како и да доаѓа. Слушај, и за право на вистината, кој ќе опцуевме, брато, публиката аплауз ни даваше. Како да ти кажеш, имам забележано. Да, тоа му беше како еден вид, како, знаеш, како, онака, специфично, како симбол за нас, еден вид. Не пцуењето, туку онака крајот да го завршиш со тоа. Еден вид таков. Се ти е собрано во живото, тешко ти е, и одиш да се олаваеш, да се опуштиш, и некој дури пцуе за тебе, знаеш? Секи зна пцуе, шо не мораш ни да пцуеш, затоа луѓето му беше интересно се опуштеја. Во секој случај, да. Во секој случај. Али јас сепак се држам на моно мајето шо велам, шо бараш ако то стварно ти било проблем? А и еве, по години, например, е веќе друга приказната. Луѓето веќе многу поиќе не барат отколку шо порано то го изјавува. Да, ама се му фалите малце, знаеш, ве нема во тој контекст борам, точно, да. Да, вас ви фали, например, тие моменти така, не, знаеш како демотивна страна, току дали ви се игра уште на сцена, например, дали ви се снима нешто така, брат, камера. Сека. Кумбат еднаш ти го кажа, мабе, тако беше на предходното интервју и се согласувам целосно со него. Еднаш кога ќе влезиш театар, влезен си, готово, нема излегвање од таму. Мислам дека и ти како музичар го имаш тоа сето. Да. Значи еднаш кога ќе влезиш, да, си ти е дом, како еден вид дом ти е. И еднаш јас напишав во еден интервју ми праја на друго место и со неколку збора да го опишам театарот. Знаеш како театарот може секако са ние бевме комедија, али без разлика на тоа јас таму научив што значи тимска игра. Да. Што значи тим, што значи дисциплина, колку и да изгледавме хаотично... Ажурност, импровизација, да, исто е, да, многу битен. Точно, точно, да, точно. Знаеш, колку и да изгледавме хаотично на сцена, изгледавме како фристайлер сите да сме, знаеш, како во моменто смислувавме работи, стварно тоа го правевме, знаеш, во моменто, с надливо шо вика. А што ти беше најкултно нешто така што имаш направено? Во тој период со слове и смеја, нака што ти останало како печат, знаеш, потоа те памтат. Искрено, од мој аспект гледано, женски оркестар. Не знам дали ќе се сложиш, да. За мене лично, едно од поубавите представи, дефинитивно. Тогаш беше пикот, сакам да кажам, на видеата. Пикот на клипчињата. Тогаш
првата сезона ше аплодиравме на YouTube, пошто првите две сезони не одеа на YouTube, пошто луѓето YouTube не го знаат. Да. И од трета сезона веќе аплодиравме на YouTube и стана популарно на секаде во Македонија. Викаме ајде да направиме представа. И беше таа женски оркестар. Ние многу се забавувавме. Многу ни беше весело, а мислам и публиката. Наклај си ја бобицата тебе да те слушам, јас помалку зборам. Толку, јас не треба ни да зборам, јас сум само човек за плашење, овде имаш гости. Не, добро. Не знам колку ми е мило што сме заедно, да. Тој нека вози ова емисија, јас ке те прашвам. Ме интересира едно прашање. Ајде. Кога почна да снимаш спотој? Добро. Во Скопје. Имаше, знам, соработка од Тамара Тодевска, Сладкар. Малце покасно, со... дојдали тие, да. Да, точно. Со исто Ферус Мустафов, Бог да си го прости. Бог да го прости, точно. И со ред други. И, со да. Кој ти беше некој најинтересна соработка и најмногу што си се забавувал на снимање, пошто, нели, сите и ние сме уметници, сите уметници, на сцена се едни, приватно се други. Значи, можам приватно јас да бидам многу тежок човек, ама да функционирам точно. Во видеото. Точно. Значи, со кој ти најдобро си поминал, најзабавно да речам, дури се позабавни од колку на телевизија. Знаеш како малце е тешко да се одвои, заради тоа што во одредени моменти во Горила додека бев, а и не бев само во Горила, фала да. Богу, ама додека бев во Горила најмногу таму, да речам, имавме луѓе кои што, мислам, артисти кои што беа врзани со нашата продукција. Тука беа Дарко Илиевски, Даре, Димитар Андоновски и можам апсолутно да речам дека со нив конкретно двата и Сара Мейс тука морам да аклам, дека поминав многу интересно од кој Сара Мейс беше да речам најприродна на сет. Така. Едноставно не преглумбаш, а? Не. Таа си е таа 100%. Знаеш што ти е нека Сара Мейс ти е, мислам, не можам сада потврдам, не сум нормално, не можам то така да го потврдам, али од мои очи, од моја гледна точка е нешто како ние со солза и смеа. Знаеш, за луѓето изгледа преглумвање, а ти си тој уствари. Да. Знаеш, ти дури најверојатно и во живо си таков. Знаеш, како и многу одна шо бе во живо таков. Али се согласувам со тебе, знаеш, некои луѓе се различни да. Во приватноста, друга е на сет. Од една страна, како што реков, Даре, Димитар и Сара Мейс беа стварно, да речам, исклучителни во тоа шо во праја. Но, ако заеме се оти ти ме прашат целосно, можам тука да ги клам исто така, и Сладкар, иако Сладкар беше да речам по своје воле некако да го опишам моменто, сакаше поиќе по не дека не соработваше, тој соработваше далеку. Соработваше далеку од тоа дека не соработваше, има други артисти кои потешки беа од него за таа работа, али беше исто така оригинален секогаш. Веќе кога морам да одвојам еден од сите, нормално тука би го ставил Тајзи. Так. Со Тајзи бевме исто така и со Даре можам да го клавам тука, али Тајзи исто така го клавам заради тоа што еден месец кога пред да го снимиме спотот, еден месец човекот беше едноставно врзан со мене. Беше работеше со сите пријатели, да. Да, со некој од нив бев и цимер долги години Скопје, а и со некои се гледаме се уште, да. Ги замрзнувам кој ќе ми дојдат во Битола на гости. И никој не верва, Мој кам замисли еден джемпер во среди јули сме, ти така замисли еден джемпер и онака си да седи се, уживај се. Така, лабаво. И идат овде, нормално, Тајзи е 2 метра скоро. Шо ќе мудам да облечи од мене за да го стоплам овде. И нормално, кебињата ги ваѓаш. Дифтик еден за Тајзи. Па високо татко ми е една глана, а мене е уште толку над него. И сега ќе да ти да му викам јас тебе. Еј, сакате после емисија дојме на кафе? За да, да. Кај сакате дојме? В центар или Новија Пазар? А јас мислам, прво сакам да одим до кај мене да се преслечам, не сакам да пијам кафе во мамут облечен. Мислам дека е по-добро. Не, оти ќе ти замери, нели некој, ама... добро. Ама свеста ќе ти се земи, да. Да не видиме во фокусот на вниманието. Добро, ај уште вака за крај, дури се движиме до Кекумбата. Да ми кажи се што дешаваш во животот, што работиш, како работиш. Последниве веќе добро во сан да не одам на негативно па на позитивно работата беше од естрада излегов одма после 27 април влезот на во парламент всушност ние работевме со Тајзи на еден многу интересен проект гласот на народот и таја песна воопшто не успеа и тоа е интересното моето заминување од естрадата всушност сакавме да демонстрираме во тој момент за нас се виде како перфектен момент на да се изразиме артивистички го викаме по-англиски тертип. Нели активизам да, и артивизам имаш. Да. Нели преку дела да покажиш бунт еден вид. И работевме напорно на таа тема веќе 2 или 3 месеци може.
И знаеш во тој момент што се случуваше нели во државата промена на власт, ВМРО, СДС и така натаму. Ние влеговме како неутрални, тука беше најголемиот проблем. Да. Сите му сметаш кога си неутрален. Кога си неутрален, точно, да. И тука беше за мен еден вид поттик, онака да се отцепам буквално и може и нетипично за мене се заминав од авторско работење кон корпоративното работење. Еве моментот како сега влегов во корпоративни компании, да. Предходно работев во Цилиндо за архитектура, претежно интериери, производство на мебел, намештај. Да. Јас работев во 3D, фала Богу, со визуализацијата која ше ја учев и на факултети натаму во живота. Mm-hmm. И тоа беше еден вид да влезам во таа индустрија, таа CG, шо викаме компјутер графикс, на по-англиски морам да се изразам, нели? Компјутерска графика. И сепак многу сакав да работам со... И со фешен индустрија, но лично за мене гейм девелопмент претежно. Го сакам и девелоперството, не, кодинг, сепак кај графички одел поиќе. Но еве ја имав таа шанса да се приклучам на една многу интересна фирма, која шо главни, како еден вид главни, не само застапници, туку и маркет, како маркетинг агенција ги застапуват најмногу Puma, Speedo, јас сум барем со тие компании, да. Puma, Speedo и Lululemon. Ако значи ти работи за светски брендови моментално, да, од тука, да. Од Битола. Да. Во суштина не работам маркетинг поќе, туку работам директно со Puma, со нивните дизајнери, всушност продукт дизајн. Интересна работа е што порано Puma, пред да влези ова индустрија 3D-то во фешен индустријата претежно, интересно беше што една патика како дизајн во фабрика дури ја пуштат, во Кина да се разбериме. Добро. дури ја пуштат, имаше 70 или 80 верзи на една патика. Така, така. Неш пушташ, не те бендисва, ти ја враќат, па пак не те бендисва, па менваш. Чувствари одлучуваат каква ќе биде патиката преку 3D, па после... Па кумба, мене ми дават цртеш, буквално так. Цртеш ми дават од патиката. Преку кинези одлучуваат. Тогаш не ни личат на патики так, во тој момент. Али интересното е дека ти пуштат цртеш, концептот го гледаш. И нормално од поќе департменти, поќе различни, да речем, области во компанијата. Прво оди 3D моделингот, па идат кај мене, јас сум со светло и материјали и така посем го визуализираме финалниот. Ти на ногата да биде да. Што интересното тука? Анатомски. Со помош на 3D-то ние му заштедивме преку 70 верзи на во фабрика. Сега наместо 70-80 верзи, да, сега пуштат само 3 до 4 верзи и веќе тие знаат точно како ќе му изгледа нивниот финален продукт. И ова беше еден вид за мене како она тригер. Сакам да го Сакам да го пробам ова, да. И искрено многу сум задоволен од она што го видов. Оти ова можеби малце ќе биде поки за младите, еве како една она инспиративна порака за на крај. Многу често овде го гледав 10 години додека тука работев со компјутерската графика. Многу лесно се подценваме и ги преценваме надворешните. А забораваме дека се сме сите од иста крв, да, сите сме од иста, со сите иста глас, сите исти коски имаме. Поќе можност. Дури тоа е дискутабилно, ние ги следиме на интернет збиднувањата во странство. Да. И сето тоа го преведваме како совршенство за нас. Да. А усвари не е то така. Таму работат 500 души на еден проект. Ние овде не можеме ни 20-30 да си дозволиме. Солзи смеја беше најував пример за тоа. Да. Знаеш, колку и ние да очекуваме или луѓето да мислат дека ние пари правиме, ние бевме приватна организација. Ние сами од дома носевме алишта, сами од дома носевме све. За разлика од театарот, што ние сите граѓани му плаќавме да имат сцена, да имат... Шо иако тоа е последни во Европа, може и во светот да сме. Да, нема поќе инвестиција од државата, току се е тоа врз база на колку карти си продал и така натаму. Тоа кај нас е само така функционира? Да. Ако има уште некоја држава околу нас, иначе јас барем тука ќе имам, да, тука ќе имам разговор. Да би те прашал уште едно прашање. Ајде. Од кога беше мал, нели, кошаркар и нешто црташе. Да. Дали можеш да наброиш што се имаш работено и во што се имаш посветено до сега? Но ти мислам дека ти си еден од најинспиративните луѓе што зема нешто што го интересира, го проба, стигнува до профи и се откажува. Ајде да наброиш. Пред да набројам, морам само да се објаснам еден вид макратко. Таков ми е менталниот склоп. Не ми се фаќа нешто да правам ако треба утре да заврши. Да. Или задутре да заврши. Кратко, само толку. А иначе,
Значи прво ми беше сликарството. Одев кај мојот покоен дедо, таму сликав веќе 7-8 години и на поредно морам да кажам дека на поредно и работев фризер. Ќе се сетиш? Еј да, јас памтам, се ми декне. А фризерајот ми беше не ми беше поентата да се посветам, иако и таму се посветив, ама буквално ми беше хоби. Еден вид тие ми беа првите пари што ги заработувам во животот, знаеш? И од тука на некој начин тоа заврши кон мојата 18-та година веќе. И тука се фатив со Зага. Може и пред Зага зборам со свадбените фотографии. Пола година или година ојдов на речи го на не, Солзи и Смеја имавме, нели, изгубив зборо. Шо? На почетокот на првото на аудиција. На аудиција, Господе Боже. Ојдов на аудиција и така почнав. Да. Така влегов и на поредно еден вид оде во Зага, во Солзи и Смеја, и ептен на крај фатив со Елведа Румели, го сакав да го пополнам то место ти. Не знам ова дали да го кажам или кажи, нема да е толку инспиративно како комбата ше вели, него заврши факултетот. Е добро да. Тоа е целата работа. Па не, тоа е најинспиративно. Што без факултет? Што да не вложиш во факултет? Без факултет види кај си за пума работиш, а со факултет некој на пример, така. Знаеш како ме изнервира факултетот што од мене бараше да бидам филолог. Са извинете професори, многу ве ценам голем делот таму, али тој многу мал дел од таму не знае како да те застанат или да те не да те демотивират, не ми се верва дека тоа било поентата, или ако сака да те закочи во нешто ти те нервира студентот, преведи ми ја ова во ова. И тоа се случуваше претежно кај мене на технички факултети. Еден вид многу побрзо гледав успех во работата отколку што гледав успех преку учењето. Бојкански клуб Газели, го гледам комбето, смејаме фатумал. Жизел. Добро е. Те прекинам. Газели. Добро. Само то немаме овде. Само Газели немаме. Само што Газели немаме овде. Ете ги дојде од Скопје некој се бојкарски поздрав ако ме гледате. Јако комбето. И тука еден вид кога дојде за Скопје одењето, всушност, тука морав едноставно да прекинам со се што ми е во Битола. Што ми беше од една страна, стварно ми беше тешко. И оти не остана Скопје, си дојде Битола. Тоа беше, знаеш како, тоа беше еден класичен одговор, ако можам некако да го дам, беше буквално моментот што си заминав од естрадата, на начинот на кој што заминав, преја што кажував. Многу Скопје е политички град. Настанате таков. Да. Кога ојдов, не беше таква ситуацијата. Сега веќе по 8 години многу политички е, така некој дух има, цело време луѓето не ќе да зборат за политика, демек не ќе да зборат за политику, ствари сите од тоа живеат. Така работат. Да. Ако сакаш фирма во Скопје да имаш, ти стварно треба да си некако врзан со политика. Со политиката, да. Баш. И на некој начин идењето тука ми беше врзано директ со таа сиџ индустрија. Да. И еве сме денес. Па добро е. Измеѓу има напишано и роман заедно со Елена, Елена стварно. Да. Кај ме попцет стварно. Ајде за тоа кажи кратко и да завршиме. Нема да завршиме никој веќе што ми сијано. Многу интересно беше ти додека бевме во Солза и Смеја. Елена веќе петта книга му беше тогаш. И оти пишеше и плюс со кумбата текстој за представите, многу често. Пример, женски оркестар беше цела препишан од нас. Та се движевме по текстот, тој мислам и дека на бугарски го најдовме или на српски. Не, на CD ја гледав од МТВ снимка, ама текстот кај го најдовме, мислам. Го пишев, го куцав, да. Ме разбираш, не, го развивам, така беше нешто ситуацијата. И имав едноставно многу голема желба да напишеме некоја идеја, претежно беше со мој соној. И Елена веќе имаше, веќе ама ептен будали со неј, како мал, сум ги запишвал. И кога ја прочитав прво, Елена имаше почнато нешто, ја прочитав, му викам ова многу ќе лепи, му викам ако се споиме заедно. И на некој начин така напишавме книгата. Преако му може да се прочита негде? Ја имаме и во библиотека, имаме и во неколку библиотеки на училишта. Во книжарници не. Значи во градската? Добивме награда за најуспешно дело. Ни дадоа тогаш, мислам, дека тирашот 10.000, 20.000 нешто да отпечатени книги и ги раздававме претежно. Тешко беше тогаш, погатово ние беревме премали. Значи, рачи не бевме ни
ни 20 години дали бевме. 27 да, моменту во моментот на живота, да. Океј, Дади, фала ти што беше еден гостин во Југото, фала што кум беше го плаши Дади. Фала што на смисли како да што да правам со себе си денес. А така, уште нешто ако сакаш да додеш за крај да не заборавивме да изоставивме, знам дека има милион работи, има толку. Сега ние сме во Битола, ние сме битолчани, ајме на кафа. Така? Е, точно. И гледајте Југо, толку треба. Да. Ништо не треба повеќе. И нека не ве застанва ништо. Браво. Како Дади? Како Дади. Ајде, чао. A few moments later. Oh, nice costume! Proba da izleze kumbat, ajde. Puši me. Čekaj, čekaj, ja me go ključo. Moram da vidim. Snimaš kaj što legvam, neke što izgledam. Opaškata ti je mnogo ugo.